Facebook. Статусот на портпаролот на ВМРО ДПМН Ево, кој ја нарече новата министерка за финанси и Джирло девојка, презентерка на владините светлечки јојо, а и стомак елиминатори, додека всушност министерува заев, најдена силна осуда во јавноста. Неколку организации, меѓу кои Мрежата за заштита од дискриминација, Лидем, Форумот на жените на Домина, СДСМ, побараа Стојлковски да и се извини на Нина Ангеловска, но и на сите жени. Потегот на Стојлковски е срамен, неодговорен и недоличен, особено кога станува збор за портпарол на најголемата опозицијска партија. Ги повикуваме пратеничките и пратениците од редовите на ВМРО-ДПМНЕ да ги осудат шовинизмот и сексизмот во објавата на Стојлковски. Стојлковски пак повторно на Фейсбук напиша дека е погрешно разбран и дека реагирал на однесувањето на премиерот, кој на заедничката пресконференција на прашањата наменети за Ангеловска го земал микрофонот и одговарал самиот. Никогаш не сум промовирал сексизам, ниту тоа е дел од мојот карактер и светоглед. Напротив, реагирам на пресна кој што Заев ја злоупотреби Нина како лице за промоција на неговиот ребаланс, што го покажува неговиот однос и кон министерството и кон министерката. Жалам ако некој е доведен во заблуда со извитоперувањето на мојот став. На статусот на Стојлковски реагираше и пратеничката од ВМРО ДПМН Даниела Рангелова, која повика да престане говорот на омраза кон жените, со кој се прави огромна штета на државата.